Почитувани прилепчани, драги сограѓани, честит и вековит да е 11 октомври, денот на Народното востание на македонскиот народ против фашистичкиот окупатор. Цели 80 години поминаа од денот кога пукна првата пушка во Прилеп за ослободување и независност на оваа Македонија. Прилеп даде многу жртви за да се создаде слободна оваа Македонија. Наша обврска е да ја сочуваме, градиме и надградиме. Наша обврска е да ја направиме и да се бориме за посилна и економски посилна. После 17 октомври почнуваме со промени. Почнуваме со борба за проекти, остварување на нови визии. Воедно, на 17 октомври ве повикуваме да излезете и да се појавиме на денот на гласање. Воедно, оваа прилика ја користам да ве поканам вечерва во 19 часот и 30 минути да дојдете на митингот на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за обнова на Македонија, каде што ќе слушнете голем дел од нашите проекти за подобар Прилеп.